во Терен ќе го одбележиме меѓународниот ден на музеите од Музеот на македонската борба за самостојност во центарот на Скопје. Станува збор за меѓународен ден на музеите, всушност кој има за цел да ја зачува самата историја, уметносно, воено и културно наследство на секоја држава со самото нивно постоење. Како ќе се одбележи денешниот ден кај нас во светски рамки и нешто повеќе за самите изложби кои што се поставени токму овде во Музеот на македонската борба за самостојност. Во продолжение слушаме многу повеќе од мојата денешна гостинка Ана Вешинова, историчар и едукатор. Да ја посакаме добро утро. Добро утро, Музеот на македонската борба. Драго ми е што имаме можност и не излеговте во престрат да говориме за денешниот ден. Имено овој меѓународен ден оваа година се одбележува под мото, како и секоја година. За какво мото годинава станува збор и каква порака сака да ни испрати истото? Да, секоја година, веќе повеќе од 45 години, се одбележува меѓународниот ден на музеите и секоја година се наметнува тема на светско ниво. Овогодинешната тема на 18 мај, за одбележување на 18 мај, е музеите што ги обединуваат поделените светови, што се однесуваат како мостови, музеите, нивната улога како мостови кон различноста, инклузивноста и помирување дури на одредени теми. Исто така, сите скоро музеи во светот ја го одбележуваат овој ден на истата тема, како што е и кај нас, нели во нашата република, и тоа одбележување е опфатено со голем број на манифестации. Скоро во сите музеи се одбележува на некој начин, дали се тоа изложби се одбележува во врска со темата и многу други настани. Има многу што да се говори за самите музеи, конкретно за овој музеј, Музеот на македонската борба. Можеме да кажеме дека навистина посветува внимание на инклузивноста, а тоа го докажуваат и двете изложби кои што се поставени тука. Станува збор за изложбата која што можат, верувам, да ја забележат гледачите, самите оние плакати кои што се на ѕидот. Станува збор за изложбата Фокус и изложбата која што е зад нас и можам да кажам дека е поинтересна на некој начин со самото тоа што е дозволено да се допираат овие предмети и на тој начин да се види подетално за што станува збор и е насловена Куфер на минатото. Може ли да слушнеме повеќе детали околу овие изложби? Да, значи, постојано музеот работи на пристапноста на музејската поставка за лица со попречености. И овие поставки, овие проекти се во континуитет, затоа што колку и да работиме секогаш останува нешто што може уште да се покрие со таа пристапност за лицата со попречености. Конкретно ние денешниот празник 18 мај, Музеот на македонската борба ќе го одбележиме на овој начин. Ова се два проекти, Фокус, седниот, кој што го гледате нели на Форексите, поддржан од Балканската музејска мрежа, каде што со Брајево писмо, QR кодови, се опишан, да има кратки описи за предмети кои што се стручно обработени за лицата со попреченост. Тие се тактилни слики, каде што можат нели луѓето со попречености со помош на QR кодовите кои што ги линкува на YouTube да дознаат повеќе за тој предмет. Меѓутоа многу е интересно не е само за лицата со попречености, на пример, ние со овие проекти работиме и со, например, учениците, конкретно со проектот Куфер на минатото. Тој освен тоа што може да видите дека нели се допираат предметите, затоа што музејската поставка е забрането да се допираат предметите и артефактите, тука веќе може да се пипа, да се направи тоа се еден вид реплики, изработени од уметници кои што се автентични нели на експонатите оригиналите. И тука и не само лицата со попречености, тука еве на пример го користиме и за учениците. Еве се случува да направиме работилници во училишта кај што учениците и покрај тоа што слушаат, го слушаат објаснувањето преку QR кодовите, меѓутоа може да го пипаат, да го допрат предметот и тоа мислам дека има многу поголемо значење за нив да направиме една конекција со музејската поставка. Генерално, на страна од овие изложби кои што се поставени токму тука, колку има посетеност во овој музеј, генерално кој е вашиот став, колкова е посетеноста од лицата со попреченост? Ние имаме континуирана соработка со лицата со попреченост.
Можам тука да ги поздравам Сдруженијето Мобилност, Училиштето за слепи и слабовидни деца, Димитар Влахов, Училиштето исто за попреченост и иднина. Значи, со овие институции сме организирале голем број работилници. Меѓутоа, сакам да истакнам една благодарност до нив за тоа што сите овие проекти кои што ги работиме во консултација со овие организации. Затоа што сепак ние сме стручен кадар. Меѓутоа, нас не треба, колку повеќе учиме, толку повеќе сваќаме дека и многу не знаеме. Односно, уште многу треба да учиме за да ја прилагодиме музејската поставка на овие лица со попречености, самиот пристап на културните институции до овие лица. Затоа што, ете, како што и овогодинашната тема, музеите се мост кон различностите. Значи, треба преку културните институции да направиме да таа бариера надминеме, да покажеме дека сме еднакви иако сме различни. Денеска е меѓународен ден на музеите, меѓутоа овој музеј конкретно не е отворен за посетители во понеделник. Верувам дека има и други музеи кои што не работат на овој ден. Кога поточно ќе може да се види ова изложба во Музеот на македонската борба? Да, таква е практиката. Во понеделник музеите не работат заради извршување на технички работи во музејската поставка, меѓутоа ова конкретно овие два проекти Фокус, Куфер на минатата ќе можат посетителите секако да ја видат во текот на оваа недела, затоа што сепак оваа недела е во денот на меѓународниот ден на музеите. Ова е еден дел, продолжеток од веќе постоечката поставка, така да додека ја разгледуваат актуелната поставка на музеот, ќе можат исто така да се запознати на овој начин со сите овие, да речам, дигитални помагала, QR кодови, добро брајаво писмо за слабовидните, меѓутоа и да ги опипаат, да видат такво едно доживување да имаат. Поблиску да доживеат за што станува збор. Ве благодарам многу за одвоеното време и што имавме можност да го направиме овој разговор по повод меѓународниот ден на музеите. Ви благодарам и на вас за посетата, а воедно ја користам оваа прилика да го честитам меѓународниот ден на музеите на сите колеги, работници во музејот. Ви благодарам уште еднаш. Музеите обединуваат поделени светови, тоа е мотото под кое се одбележува меѓународниот ден на музеите. Денешниот ден веруваме дека донесовме една убава атмосфера, интересен разговор за гледачите и се разбира интересни две изложби кои што се наоѓаат веднаш зад нас токму во Музеот на македонската борба за самостојност во Скопје.